Почитувани гледачи, ви посакувам добра вечер. Не е ова само празен збор колку да се каже добра вечер и туку искрено го мислам и навистина знам дека ви е потребно после се она што го доживувавте. Ние како македонски народ, особено од последниве година дена, сме изложени на една таква психичка тортура на несигурност која ни ја приредија соросоидите и опозицијата, а сега како дополнение ја имаме и светската ситуација. Македонецот, колку и да бил самозатворен и самобендисан и самодоволен, не може а да не го допре. Овој викенд беше еден од оние тешки мачни викенди. Пред година дена имавме случувањата Шарли Ебдо, кои исто така допреа до многумина од нас, од вас. Но ова што беше во Париз е без преседан, невиден масакр со навистина огромни размери. Во срцето на Европа, на град кој малце повеќе од тоа дека е тоа француски, европски, Париз е нешто што е синоним за сите нас. Не можеме, знаете, имаше доста реакции као луѓе, овие вакви беле онакви и така натаму. Париз е сепак некаков символ, знаете, кога идеш во Париз, во Лондон, во Њујорк, не е идејата дека идеш, барем ви кажувам, она како млади луѓе. Самиот град за себе е надвор од наднационални некои наши согледувања. Така што случувањата во Париз многумина ги допре затоа што едноставно некој патувал, некој бил ги се случило, не се случило, убава, неубава работа и на некој начин ни е символ или желба на многумина да го видат градот на светлината. Градот на светлината потона во уште еден тежок мрак, валбургиска ноќ. И сега, не во такви размери, кога беа масакрирани на петок 13, беа масакрирани, масакрот помеѓу на протестантите во Париз, зашто има извореден филм да се види, но знаете како ќе спласнуваат сега работите, ќе се подсетуваме на сето тоа. Буцкања за војна, нова светска војна, што ќе се случува понатаму, несигурноста расте, не само Европа, туку и кај нас. Кај нас председателот Иванов го свика Советот за безбедност, на кој присуствуваше и новиот министер за внатрешни работи, кој немаше дури ни подпишано ни сертификат за безбедност, но сеедно како и да е, присуствуваше на таа, затоа што е начело на дел од безбедностите структури, каде што веќе се државата веќе е јасно дека може да дојде до затворање на границите, а при затворање на границите евентуален притисок мора да се има, да се создава коридор, значи за да нема голема навалница, а да има поголема контрола. Бидејќи Франција за прв пат во историјата, може би ќе ме коригира мојот соговорник кој го имам веќе на линија, знаете, Бобан од Брисел, на кратко, иако скоро беше тука, но мораме вечерва ќе се слушнеме на кратко, дефинитивно со него. Што значи, затворање на границите ќе предизвика, може да предизвика домино ефект, така што ќе мораме и ние тоа да го направиме. Првата реакција на опозицијата, поточно гласовоговорникот или мегафонот, првата труба, идеологот, господинот Геровски, излезе со колумна во која напиша, иако нели министерот од СДСМ беше на таа седница, напиша: срам да ви е, господине Иванов, зошто сме свикале Совет за безбедност после случувањата во Париз, каде што, бидејќи со свикувањето на Советот за безбедност и разговарање за безбедностната ситуација во Македонија, ги вознемирувало граѓаните непотребно. И срам да му било за тоа. Ја викам, браво председателе, а интересна работа веќе кога сме кај председателот во саботата, Миленко Неделковски изјави на радио, слушав изјава него, дека контактирал со кабинетот на председателот Иванов, разговарал со господинот Боцевски, во смисла изјава што и дали нешто ќе се преземе. Очигледно дека Иванов си донел одлуки без господинот Боцевски, се имаше една, по мене, благо скандалозна, ако можам така да го изразам во некоја лигава форма,
изјава каде што вели дека случувањата во Париз биле внатрешна работа, значи не му дава изјава на новинарот за Радио Слободна Македонија, Миленко Неделковски, и му вика случувањата во Париз се внатрешна работа на Франција. Браво, браво. Добро. А пред да го вклучам Бобан, режијата, мојот компјутер, одиме со јавувањето на Бобан. Значи, она што беше, ако се сеќавате, Шарли Ебдо, се случува во Париз масакрот и потоа, ден-два потоа, се префрла во Брисел. Истото сценарија го имаме. Не знам, Бобан е веќе на линија, он следи што говориме, но првин неговото 2,5 минутно обраќање на вестите во Сител. За подсетување да продолжиме разговорот. Обсежна антитерористичка операција во бриселската населба Моленбек Сен-Жан, од каде потекнува и мозокот на терористичката акција што во петокот однесе 129 жртви во Париз. Над 200 маскирани припадници на специјалните полициски единици денеска во целост ја затвори улицата Рансфор, окупирајќи зграда каде се предпоставуваше дека се наоѓа Салех Абдеслам, брат на Брахим Абдеслам, кој се саморазнесе при еден од нападите во француската престолнина. Со повици до станарите да ги тргнат завесите од прозорците, а Салех да се предаде, белгиската полиција целиот ден го чистеше теренот. Па во еден момент и белгиската национална телевизија РТБФ дури извести дека е уапсен Салех, а потоа истото го демантираше. Единствена официјална информација што белгиското МВР даде е таа дека е утврдено дека мозокот на терористичката акција во Париз, зад која официјално застана така наречената исламска држава, е извесен Абдул Хамид Абаут, кој исто така е од бриселската населба Моленбек. Во исто време, денеска цел ден беше затворена улицата Јозеф II, во чија близина се и македонската амбасада и мисија при Европската унија поради сомнение за поставена бомба. Ова зад мене е улицата Јозеф II на 200 метри од Европската комисија, а таму некаде на 50 на метри се наоѓаат македонската амбасада и постојаната мисија на Република Македонија при Европската унија кои се блокирани. Цел ден белгиската полиција се обидува да открие дали постои автомобил бомба или некаде поставена бомба поради дојава. Полициските роботи се тука и се уште истражуваат. Цел ден белгиската полиција активна насекаде, а овој пат македонската амбасада и мисија се блокирани поради овие истраги на белгиската полиција, но според информациите од мисијата и од амбасадата никој не е загрозен, истите само чекаат ова истрага да заврши. Во меѓувреме, НАТО и институциите на Европската унија со едноминутно молчење му дадоа почит на жртвите во петочниот париски масакар. Chers amis, chers collègues, bienvenue. Friends, colleagues, welcome to the Berlaymont press room on this very difficult day, Monday the 16th of November. Before we start our daily midday briefing, we would invite you all to join us in a minute's silence to hail the memory of the victims of the Paris attacks. Попладнево, белгиското обвинителство излезе со информација дека целата денешна операција завршила и во истата не е уапсено ниту едно лице. Сепак, деновиве се очекува да продолжат рациите на белгиската полиција со посебен фокус на бриселската населба Моленбек, која се смета за легло на радикалните исламисти кои делуваат во земјата и во регионот, што го потврди и министерот за внатрешни работи на Белгија Јан Јамбон, според кого полицијата не ја контролира во целост оваа населба. За Сител од Брисел, Бобан Онковиќ. Бобан, тука си на линија, добро вечер, добре дојде уште еднаш. Добро вечер, Јанко, на тебе и на твоите гледачи, се извинувам вака во еден кус период што повторно се појавам, се надевам дека нема да им здодееме. Не, и нема, ја премногу да ти одземам време, барем еден блок да сакам да слушнам, бидејќи кога се случи лани Шарли Ебдо, неколку дена потоа имаше акција во Брисел. Дежаву имам, точно или не? Значи, Јанко, денеска министерот за внатрешни работи на Белгија Јан Јамбон официјално потврди, освен тоа дека Брисел, односно дел кварт на Брисел е легло на радикални исламисти, всушност и целата група и целата операција што ја спроведе групата при паришкиот масакр сега во петокот, всушност мозокот и главните луѓе потекнуваат од Брисел, од населбата Моленбек Сен-Жан, која 2 до 2,5 километри оддалечена од европските институции тука во Брисел и околу 1 километар од центарот на Брисел или тој така наречен голем плац или гранд плац. Значи, кога министерот за внатрешни работи на една држава каква што е силна Белгија призна денеска
дека тие не ја контролираат ситуацијата во оваа населба на европската престолнина и белгиска престолнина, можеш да сватиш каква улога всушност игра Брисел и Белгија во сите овие настани, во целиот овој случај, како со паришкиот масакар сега, како и претходно со масакрот во Шарли Ебдо, како и во целосната дестабилизација на регионот, бидејќи леглото, гнездото на најрадикалните исламисти и терористички кели во срцето на Европа се наоѓа во Брисел. Ниеден уапсен. Денеска, види, значи ние го разговаравме и претходно ке тебе, глупаво е да се навраќам. Во Брисел има 11 милиони жители, од кои 2 милиони, околу 2 милиони се припадници на исламска верска заедница, од кои голем дел во последните 5 години конвертираат во радикален ислам. Тоа се оние така наречени следбеници на салафи движењето, од кое всушност произлезе и исламската држава, затоа што терористите не се муслимани. Туку терористи се овие најрадикални следбеници на една радикална секташка група во рамки на исламот, а не се тоа реални следбеници на мухамеданското учење. Значи, овие, главата, мозокот на овие се наоѓа тука во Брисел, на 3,5 километри од овде каде што живеам јас, 2 километри од европските институции, 1 километар од центарот. Вечерва заврши акцијата антитерористичка во која учествува над 200 специјалци и повеќе од 300 полицајци на Белгијското Министерство за внатрешни работи, кои целосно го обколија квартот Моленбек и зградата во која се претпоставуваше дека се наоѓа братот на еден од самоубиците бомбаши во ресторан во Париз. Текст го ставив сега преку твојот лик, токму ова што го говориш. Братот на мозокот на оваа акција. Но имаше вест дека го уапсиле и дека веднаш потоа го пуштиле на слобода. Не, тоа е човекот кој всушност после парискиот масакар, кога се движи од Париз на кај белгиска граница, е запрен од страна на француската полиција, биле прегледани неговите документи, човекот бил пуштен во прв момент. Се разбира дека тоа било превид, тоа не било намерно, не знаеле во тој момент, но во секој случај тој бил пуштен, доаѓа во Брисел, доаѓа во населбата Моленбек и му се губи трага. Во саботата беа уапсени 5 лица на брутален начин во населбата Озеген, исто така во рамки на Моленбек квартот, пред кафуле кој го држи македонец. И мене ми беше целосно реконструиран од тој настан од саботата, од кој денеска од 5 уапсени 4 беа за жал пуштени, а еден од нив е па третиот брат од овие, значи не Малик кој што загина таму, не овој Салех кој што го бараат како еден од мозоците, туку третиот Мухамед кој што беше уапсен во саботата, денеска е пуштен бидејќи имал силно алиби дека за време на парискиот масакар во петокот всушност бил во Лиеж. Тоа е град во Белгија. Значи, од саботата од 5 мина уапсени 4 се пуштени, денеска во опсежна акција, каде повеќе од 5 часа една зграда беше обколена и се повикува сите станари најпрво да ги тргнат завесите од прозорците, да искочат со раце пружени во воздух и постојано името на Салех Абдел Слам да се повикува да се предаде, за на крај сето тоа да заврши со неуспех, всушност покажува дека не се тоа само некакви радикални следбеници на некаква радикална секта во рамки на исламот, туку се работи со многу добро организирана група која има инсталации во највисоките државни и безбедносни органи, затоа што има очигледно и дојава кога ќе се врши акција. Зошто неуспех завршила акцијата? Сега тоа ти го кажувам, дека очигледно оваа супер Не, организирана... дали он бил во зградата, зошто не го наоѓа? Нели го викаат? Информациите утрината кога почнува акцијата се дека е внатре и се појави негде околу 12 часот на пладна информација и дека е уапсен. За потоа да се демантира, за на крајов на денов да заврши се дека всушност не бил ни таму и ниту еден не е уапсен. И не знаат ни каде е. А сето тоа да заврши со изјава на министер за внатрешни работи, замисли само направи паралела ако тоа го изјави наш министер или министер на Балканот кој вели ние не контролираме што се случува во овој кварт во Брисел, кој што е на нецели 2 километри од најголемите европски институции, Европска комисија, Европски совет и Европски парламент. Бобан, од една страна Франција доби силна поддршка, морална, сочувство, нели? Од друга страна
уште не дојдоа критиките, но по снимките што ги видовме, реакциите на жандармеријата, реакциите на полицијата за доцнета, ова што ми го кажуваш, 5 часа специјалци, да не можат да добијат дури ни информација што има во една зграда, мене ми е надвор од умот. Ако направам споредба, бидејќи, пази, да знаеш дека ако споредиме сега со Куманово, ќе бидеме нападнати од опозицијата и од сороспиите, бидејќи ова што требаше, ова што се случи во Париз, требаше да се случи во Скопје со напад на неколку трговски центри и сето тоа. Наши специјалци, полицајци погина. Овде погина преку 100 цивили и ниеден полицаец ни ранет нема. Точно 129 цивилни жртви имаше при парискиот масакр. Има ли некоја критика каде е полицијата, кај се тајните служби? Па, знаеш, народов мој кај мене што реагира на страна, нели, Геровски, опозицијата, кога викаат Тие се платени за тоа да го. толку било дебилно ако се споредувало ова со Куманово, тоа не било новинарство, тоа било кретенизам и така натаму. Они се занимаваат со тоа, но тероризам е тероризам. Француската амбасадорка која е деновиве обсипана со цвеќе и со сочувство, секако како представник на францускиот народ и ја изразив сочувство, бидејќи тоа се луѓе како мене и како тебе, обични луѓе, не се ни војници, не се ни легитимна цел, крајни невини жртви. Овие нападачи веднаш ги дефинираа како терористи, кај нас беа бандити. Дури Сем Вакнин, пази, го извадија на Нова ТВ, Сем Вакнин во една толку расипана една теза, вика, што толку му го слушав, бидејќи крајно маргинално беше, пази сега, дојде и вика, тоа се обични бандити. Значи, не терористи, не неконтролирани, не вакви, не онакви. Знаеш, човек не може, кога ќе му пукне сијалица од осигурач, да се праша дали е спојот на исто место. Треба да си луд, да бараш сега кај хидроцентралата дека е проблемот. Или личности кои за себе сами признаваат дека имаат шизофрена болест и дека се лекуваат од истата, глупо е да ги цитираш за една така сериозна емисија како твојата. Во конкретниот случај за споредба меѓу терористичкиот напад во дивата населба во Куманово и во терористичкиот напад во Париз има апсолутна еднаквост во равенката дека главна и крајна цел и на едната и на другата група беа цивилни жртви преку организирање на симултан напад во одредено време, во одреден ден, со таргетирање на јавни објекти, каде што би имало што повеќе народ, односно да се предизвика поголем број на цивилни жртви. Буквално идентично, да не заборавиме. Да кажеме дека во Кумановската дива населба сите терористи беа убиени, па ниту една мртва уста не може да зборува, тогаш можеме да критикуваме или да вадиме некакви теории на заговор дека можеби не е така и така натаму. Имам 29 уапсени за кој е покренато обвинение. Ке има и судски случај, ке ги слушнеме и нивните видувања, од кои најголем дел веќе си признали, затоа се процесуира судски, ке си слушнеме тачно како се е планирано и требало да биде изведено. Во Македонија, значи, требаше да се направи идентичното паришко сценарио, а тоа е да се предизвикаат масовни цивилни жртви преку организирање на симултани напади. Во Македонија, така наречената непрофесионална полиција, предводена од повторно под наводи непрофесионалните Мијалков и Гордана Јанкуловска, организираа контранапад со кој ги сузбија овие терористи, кои што беа, да се подсетиме, над 50 на број. Убија 14-тина, под диктат на Запад скрија 4, 10 се покажаа и не се предизвика, не се дозволи ниту една цивилна жртва да настрада. Разликата денеска меѓу она што се случи во Париз и што се случи во мај во дивата населба во Куманово е тоа што државата го стави грбот за да го заштити цивилниот народ и својот сопствен народ за кого и постои. Тоа го направија херои македонци кои го жртвуваа сопствениот живот како припадници на безбедносни сили за да спасат најмалку стотина и стотина македонски државјани без разлика од кој етником и религиска припадност. Тоа е разликата, за разлика од тоа, во Франција не настрада ниту еден припадник на безбедносните сили, настрада 129 недолжни цивилни жртви. И тоа е резултатот и секогаш во иднина
кога ќе се прават паралели, треба да се има ова предвид. Во Македонија можеме се да говориме. Се разбери, има платеници кои добиваат пари за да шират различна пропаганда. Препознаени си од македонскиот народ, кај тебе илјада пати прокажани и истите нема да избегат од својата зла судбина, е тоа да бидат проголтани во геризот, во фекалиите на собствената храна која ја извариле и ја пробавиле преку собствените црева. Затоа ќе судат во истите, затоа што истите уринираа врз гробовите на македонските безбедносни сили. Истите преку својот председател на партијата СДСМ одеа да се сликаат со терористите, односно јатаците на терористите, помагатели на терористичката група во Куманово. И затоа тука веќе нема што да правиме разлика или да не се влечат паралели. Тука завршува. Проблемот денеска, зашто ова се случи во Париз, во срцето на Европа и Европската унија, всушност покажува колку е разедината Европа и колку има проблем во некоординираноста. Денеска, затоа што сум го кажал ке тебе во емисија веќе, и тоа морам да го повторувам, Европската унија не постои како таква. НАТО за прв пат, јас веќе разбрав дека и во НАТО нема кохерентност. Нема Дали некогаш Франција ги затворила своите граници? Значи, од ослободувањето на границите во 50-тите до сега апсолутно не. Но не се ни херметички затворени, бидејќи има проток на луѓе. Не е тоа прашање. Прашањето е зошто НАТО, како организација воено-безбедносна најголема на светот, која има член 5 во својот устав, во својот договор за кога се формира, дека секој напад на една земја членка е напад врз сите и сите ќе застанат и ќе се активираат во одбрана на таа земја членка која ќе биде нападната. Зашто го велам ова? Вечерта после терористичкиот напад во Париз, председателот на Француската република Франсуа Оланд излезе и кажа: објавена е војна на Франција, Франција е во војна. Ако е Франција во војна, тоа значи НАТО е во војна. Зашто НАТО уште вечерта до ден денеска се уште е организирано, го немаат нападнато ИСИЛ, односно така наречената исламска држава или Даеш, која што стои официјално за нападите во Париз. Зашто НАТО, која е организирано нападна, суверена држава, која што не го нападна воено НАТО, тоа е СР Југославија, истото не го прави сега во случајот со ИСИЛ, кога е објавена војна според една земја членка врз земја членка што го активира членот 5 од договорот на НАТО, а тоа е почеток на војна, односно ставање во војна на целата Северноатлантска алијанса. Франција сама изврши дополнителни напади, воени, воздушни, и гаѓаше цели на ИСИС со бомбардирање. Ќе ми извиниш само да го уклучам струја, ќе ми се исклучи ова. Нема проблем. Значи, се работи за тоа, дејќи Франција изврши такви напади, испрати авиони, авионите бомбардира и нашите медиуми, особено тие со расписките, жесток одговор на француската авиација, армија и што ти ја знам ваму таму раскринкале на терен. 1 саат после тоа дознавам, бидејќи целата работа ја следев на интернет, бев долго буден, малци инсомнија сум деноиве и многу сум на интернет и следам. Франција фрлила до сега вкупно од случувањата во Париз. До сега фрлила вкупно 20 бомби. Тоа е милисекунда што русите го прават, у милисекунда го прават кога ги напаѓаат ИСИЛ. Денеска на CNN, бидејќи CNN во знак на поддршка и сето тоа, имаше многу немили настрани. Ти се уште не си бил во Париз, така? Не. Им се случило, нели, народот излегол да покажеме дека не се плашиме ово, она, ваму и таму. Джитнал некој ајван петарда, се случило стампедо. Па имаше ова. Значи, психолошки многу е нестабилна ситуацијата, несигурноста владее меѓу луѓето. И друго. Некои исто кретени го запалили Куранот денеска и од тоа има и... Како? Некои кретени во Париз денеска ја запалиле светата исламска книга Куранот. Глупости. Исто така, Глупости, Боже ме прости. Глупости, Боже ме прости. Не име Куранот крив, не Куранот не е извор на злото. Не се. Денеска имаше една многу малициозна, ме вознемири, мислам, типично пропагандистичка, тоа нема да го видиш, но сосема случајно го фатив,
пред доаѓање негде околу 19 часот. Значи, нели, CNN надвор, не го препознав овој новинар, не е ни Купер, не е ни Аманпур, не го знам овој лик, и разговара со исто некој анонимус, и му вика, после 9:11 ние знаевме што се, кои си, од каде доаѓаат и воено интервениравме. Франција испрати бомбардери, а не спомнува дека само 20 бомби, тоа е чиста символика за територија голема колку огромна, сега да не цел Балкан. Нели, можеш да го сместиш на територијата на ИСИС. Вика, дали се планира копнена акција, демек французите дали ќе тргнат во војна. Значи едно буцкање да се тргне типот се вознемирив да ти кажам. Се вознемирив. Ова као Велија Рамко, сакав се јавам, викам, Велија да не излегол, да не отишол вамо, да не го примиле за уредник реализатор. Види, Јанко, CNN како медиумска алатка на централно разузнавачката агенција на Америка апсолутно е создаден и користи за водење на таа така наречена специјална војна. И на CNN ние не треба, се разбира, да му веруваме, но треба да го гледаме за да можеме да осетиме што се спрема, односно што е намерата на некој што има поинакви цели и намери во однос на целиот овој развој на настаните во светот. Во конкретниот случај, Франција до сега интервенираше војно во Мали цело време, па не видовме што постигна. Америка повеќе од една година го бомбардира така наречената исламска држава. Не видовме ниту еден резултат никаде. Единствен резултат што го чувме и кој се покажа како неточен беше токму ден пред Паришкиот масакар во четвртокот, а тоа е дека со многу добро наведена бомба била погодена колата во која се движел Джихади Џон, тој е оној лик британец со исламска вера кој што ги колеше најголем дел од Па го најдоа затоа што има нивни телефон мобилен сателитски кој го тракинг може да му направи. Дека всушност не ни било. Значи, не ни било Джихади Џон. Таа единствена информација за единствен успех од после година дена напади испадна неточна. Русија која што учествува околу месец дена се вклучи во бомбардирање и војна против исламската држава, така наречена на Сирија и Левант, знаеме дека има резултати над 1000 жртви на страна на терористите, уништени бункери, со оружје, уништени центри за командни центри и уништени стратешки позиции. Нова коалиција е насловот. На крај Обама се обраќа, нели ќе го исклучува, не бил ваков, бил таков, бил диктатор, но очигледно дека теориите за заговор дека се во ова е договорено, дека се во ова смислено, паѓаат во вода. Ова ниедна земја не би си го направила на себе, па за да трча после да бара помош од Путин. Нема таква сложена игра. После овој состанок Путин официјално изјави на самитот на Г20 во Анталија дека над 40 западни земји стојат зад финансирањето на ИСИЛ, од кој голем дел и земји од Г20. Тој им го кажа на сите јавно, што би се рекло во лице. Сега, да видиме дали некој ќе го демантира, а не го видовме. А тоа е изјава дадена веќе 7 часа, 5 до 7 часа од сега. Што значи дека очигледно линк после кој ќе завршиме за ова тема. Прати ми линк за ова. Да, обавезно. Okay. Значи ние многу добро знаеме дека таму невозможно е на таква една територија така слободно да функционира една таква злосторничка организација која коли беси, а која во исто време тргува со нафта, која експлоатираат од нафтените полиња и успешно ја продаваат надвор од така наречената држава од границите на исламската држава. Да не го шириме муабетот, да останеме во Белгија и во Франција. Разбрав од тебе и од твоите дека прилично е траурна и мачна ситуацијата психолошки вака и во Брисел дури. Види, непријатно е, поготово стана непријатно откако министерот кажа дека призна првиот човек на белгиската полиција дека не се контролира дел од градот. Што значи дека навистина тоа предизвика една огромна доза на страф кај сите жители пред се на белгиската престолнина дека
Ако оној што треба да ни гарантира безбедност, ни вели дека дел од градот кој е најблиску до центарот, а и многу блиску до европските институции, не целосно контролиран, тогаш Дали има критики до полицијата зошто задоцнето реагира, зошто не реагира? апсолутно не. Нема никакви. Апсолутно, што таа иста полиција треба да има обезбеди мир и безбедност. Никој. И тие со сета сила Дали опозицијата ја критикува полицијата власт? Дали лидерите на опозицијата дојдоа на местата кај се случија масакрите, селфи да се сликаат и слично? За Париз, мислам не, затоа што таму се случија, ама овде апсолутно на местата каде се вршеше антитерористичка операција, апсолутно не се случи такво нешто. Имаше изјави, ја ги следам цел ден. Напротив, во Белгија најпрво владее власт од 4 партии, значи скоро 70% од актуелната политичка сцена е во власта, но од останатите 30% никој не ја нападна, напротив, сите искажуваат поддршка бидејќи тие безбедносни сили треба да им го обезбедат мирот и безбедноста, а не треба да се ослабуваат со неаргументирани изјави и со апсолутно неаргументирани напади. Нешто барање за широка коалиција за влез на опозицијски министри во ова за подобра безбедност, дека било партизирано нивната полиција и такво нешто. Дали некој се осмелува тие работи, бидејќи се извинувам, ја не ќам да бидам циничен, иако звучам, не сум. Затоа што после овие работи странските амбасадори ги нарекоа бандити, не ги нарекоа кај нас терористи и нели советува заради оваа успешна акција, нели една од причините и нели дека имало корупција во све одлучија, све пресудија, да стават човек. Инаку народов реагира нешто слично, како што ти кажа. Најдобро би било сега за Франција да им се помогне, како се знае Македонија, би можела да ги испрати Гордана Јанкуловска и Сашо Мијалков, и тоа како ќе можат да им помогнат во оваа ситуација, затоа што ќе реагираат онака како што реагираа кај нас, а тоа значи елиминирање на терористи уште пред да почнат. Што е сега политикава? Дали треба да се реагира пред или во име на демократијата ќе чекаме да реагира, да почнат да гинат цивили, па дури тогаш ќе реагираме? Овде тука во Западна Европа владее кога се работи станува збор за безбедносните служби една максима. Тоа е дека најдобри во надгледувањето и превенирањето се белгиските, а најдобри во реакцијата како одговор на акција се француските. Што значи дека тоа ни се случи сега буквално повторно по втор пат после настаните во Шарли Ебдо, да го видиме на дел. Ако се сеќаваш кога беше масакрот на 17 луѓе во вестникот Шарли Ебдо, а ден подоцна и во Кошер продавницата во еврејскиот кварт во Париз, тогаш 2 дена подоцна белгиските служби реагираа молскавично и во антитерористичка операција успеа да сузбијат група во градот Вервие, на скоро на германска граница од белгиска страна, група од 15 на терористи супер вооружени со цел план на акции, исто така организирање на симултани акции, напад на полиција, полициски службеници и безбедносни органи на Белгија. Тие беа спречени буквално неколку часа, беа часови и минути во прашање, кога како превенција белгиските безбедносни органи реагира, убија 20 од нив, 10 уапсија. Во конкретниот случај во Шарли Ебдо повторно се случи реакција, не акција, француските служби потоа апсија, се обидуваа да лоцираат и така натаму. Сега истото ни се случува. Во Франција повторно се прави безбедносен пропуст, се дозволува, односно не се превенира, него се случува акција која за жал заврши со невиден број, тоа се 129 невини цивилни човечки жртви, а повторно во Белгија прво ден подоцна, сега и 3 дена подоцна се прават 2 големи антитерористички операции, во кои добро денеска немаше конкретен резултат, во саботата со апсија неколку мина, од кои само еден остана во притвор, но во секој случај ние на дело се виде што таа максима кој го бива за превенирање, кој го бива само за реакција. Но во конкретниот случај сега, денеска јас бев на еден брифинг за функционирање на безбедните служби и кооперација меѓу сите во рамки на Европската унија и на Европа, поготово на долж западно-балканската миграторска рута со нападот во Париз се покажа дека сепак дел од терористите биле инфилтрирани меѓу мигрантите и бегалците кои во бранови, во огромен број пристигнуваат. Интересно, Полска ги затвори границите за мигрантите. Рече, повеќе не примаме. Денески Словенија официјално, и Австрија,
а најверојатно утре тоа ќе го стори Хрватска, што значи дека Македонија више, она што го најавивте тебе во четвртокот, Македонија веќе не брои часови и денови, туку минути кога ние ќе затвориме или ќе бидеме преплавени со мигранти. Не се. Тоа значи тешко на председателот. Сега Геровски кога ќе му напише колумна, ќе види он убаво. А добро, они треба да ги зимат парите за да ја уништат оваа држава, се најавија. Не, колумна е за добро наши и за демократија, ништо не се разбираш ти мали. Не знаеме ни. Не се сака да ти кажам на брифингот за функционирање на безбедносни служби. Всушност главниот проблем како да се суздија овие супермодерни, пази, сега вие живееме во супермодерно време, со модерна технологија и со модерен вид, тип и алатки за комуникација. И сега главниот проблем е како да се спречи комуникацијата која е на врвно технолошко ниво. Всушност, многу интересно, белгискиот министер за внатрешни работи 2 дена пред масакрот во Париз, Јан Јамбон, исто така на пресконференција кажа дека најголем проблем е да се фатат криптираните комуникацијски пораки меѓу припадници на терористичка група, кои во најголем дел, внимавај, се одвиваат преку конзолата на PlayStation 4 играта. Не преку мобилни апликации, не преку компјутер, не преку Skype, WhatsApp, Viber и сите други комуникацијски алатки кои што се одвиваат преку интернет, туку преку конзолата на играта PlayStation 4. И тоа вика не може да го фати. И сега се има мислење дека всушност оваа група, бидејќи пази на 6 места те сватив, добро. Се одигра во исто време во период од 5 минути сите се фатени, сите или фатени или убиени, има неколку уапсени, така? Добро, има и мозокот на операцијата која исто така од Моленбек од Брисел не е фатен. Не е фатен. Бобан, кажи ми сега што понатаму? Ги предвиде овие работи уште пред година дена. Во предпоследното твое јавување, претходната недела, рече Шарли Ебдо го повтори дека не е крај, дека ќе има уште, еве се случува. Јас многу ми е жал и кажав ке мене на Facebook, напишав дека не сакам, најмногу не сакам кога ќе антиципирам вакви настани. И нема да кажам дека еве ви реков, но повторно ќе кажам дека не е завршена пригана. Ова е само почеток. Денеска во сите училишта и јавни установи беа делени флаери и беа давани насоки дека целта е психоза, Бобан. Да се внесе страв и дека сите ние кои живееме во овие држави не треба тоа да го дозволиме и не треба да живееме во страф. Но ајде ти не живеј во страф ако твојот министер за внатрешни работи ти рече не контролираме еден кварт. Ајде сега кога си тука, ова си го чував ја некој шлагворд да држам монолог во емисија, ама ја кога си тука и тебе да ти го кажам, па и до гледачиве. Значи, пред да се случи ова во Париз, излезе видео сообштение 2 дена пред Париз од ИСИС, кој вика: Русија, чувајте се, реки од крв ќе течат. И најавата беше дека следниот удар ќе биде во Русија. Се случи Париз. Денеска стигнува порака дека големиот нареден удар на ИСИС ќе биде во Вашингтон. И сега американците возбудени, другиве лабави. И сега во наредниот период ќе видиме каде ќе биде, а очигледно нема да биде таму каде што викаат. Играат класична игра која што овие не можат да им ја парираат едноставно. Види, Јанко, инфилтрирани се целосно во западниот систем, дали се тоа во државна администрација и во безбедносни служби. Ти не можеш така лесно да екстрахираш, тоа не е диво месо, па да можеш да го најдеш и да го отстраниш и да продолжиш да живееш. Тие се внатре во крвотокот на целиот систем на функционирање на западните држави. И затоа ќе се развива сега па како одбранбен механизам, што? Ќе се развива фашизмот. Затоа имаш палење на Куран, затоа имаш протести на националисти, затоа тоа имаш... Тоа е уште полоша варијанта од терористиве. Тоа е уште полоша варијанта. Читав неколку француски списани и вестници, всушност најголема поддршка сега во моментов и најголем симпатија добива ултранационалното крило на Жан-Мари Ле Пен. Значи, интервјуто на Миленко со Ле Пен сега скоро беше емитувано. Мислам дека би било паметно човеков повторно да го пушти,
за да ни станат некои, бидејќи знаеш кога не се дешава, кога нема ваква случка, Не ти се рекол интересира кажал. Сега откако ќе го чуеш што ти предвидел или Гадафи, одговорницата на Обединетите нации, кој им рече: не ме рушете, јас сум ви брана, вика, за бегалци, за терористи, за све, вика. Кога ќе ја срушите, вика, мене и ја срушите либиската држава, ќе ви се настане хаос во Европа, вика. Истото го каже и Асад, рече 500.000 терористи, не бегалци, ќе ви дојдат на тло на европскиот континент, ако мене ме срушите и оваа држава каква што е Сирија, која што веќе и не постои во целовитост каква што беше. Значи, денеска, утре и во блиска иднина, Европската Унија, Европскиот континент, како што во вид на демографија, поради огромниот наплив на мигранти и бегалци се менува, ќе се менува и во вид на организации, бидејќи не постои Шенген, Шенген е завршен, Шенген не постои Шенген зоната више. Имаш граници, имаш гранични контроли, имаш ѕидови, имаш огради, бодликави жици меѓу земји членки на Шенген. Шенген зоната се распадна, Европската Унија веќе е прашање на ден и максимум месец, не прашање на година, две или деценија, кога ќе се распадне во овој вид како што функционира, националните држави повторно се враќаат на сцена, а тоа знаеме не враќа 50-тина, 60-тина, па 100 години назад пред да започнат светските војни. А тоа знаеме што ќе донесе. Ти благодарам. Најверојатно, за жал, имам предчувство дека многу брзо пак ќе се слушнеме јас и ти. Да не дај Господ за ова, но настаните си го носат. Ти благодарам за јавувањето. Беше Лека ноќ и задоволство. пријатно. Почитувани гледачи, одиме со првиот блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад.